Треба да се држиме на одлуките кои што барем со консензус ги донесовме сите, ги донесовме политичките чинители. Ние сме учесниците во изборите, 12 април, треба да го одржиме. Секако, секој пат одговорноста на државата е пред се и над се, оставаме можност било какви промени да се случи. Зошто? Заради НАТО. Ратификацијата. Ние нема да дозволиме, веројатно како држава, да немаме парламент кој треба ние да ратификуваме НАТО. Сите 29 земји членки ратификувале и ќе дојде до Република Северна Македонија, оп, ние немаме парламент. Тоа не смееме да го дозволиме. Затоа и председателот на парламентот, господин Тала Џефери, веројатно објаснувајќи кои се законските рокови, кога има намера да се носат одлуките, води грижа токму и за тоа прашање.